граѓаните и Европската Унија очекуваат акција. Впрочем, ми е драго што и ВМРО ДПМНЕ ја прифатил платформата и законот за употреба на јазиците, и тоа е добро. Еднаш за секогаш ќе ги затвориме етничките прашања. Не сум рекол дали ние прифаќаме платформа или не. Тази дупка не е дупка. Зајам не кажи ви за мене. Ево ти кажувам отворено. 10 до 15 000 од гласовите беа како резултат на тоа. Се друго беше изработено теренски, од село во село, од доджа до доджа. Груевски нема да го спаси ни Ходжа, ни Поп. Но ние го отворивме прашањето за превремени, нови превремени избори, затоа што и онака имаме избори се. Кој си бе ти? Сега тоа да го кажуваш. Што си ти? Си мандатор? Си не си мандатор? Ке граѓаните и така на некој начин во наводници, кажано, ке бидат малтретирани со кампањи. И како последица од малтретирањето? Граѓаните на место сутринско кафе, денот го започнуваат со дијазепам и тоа е многу жално. Два винјака, јаан де прозепам. На свака три сата. На свака. И после 15 година ти буде бој. Само кај нас помина 20 и кусур и никако да дојде боле. Стани курто, седни мурто. Срамота би била на Република Македонија во името на криминалот да и во името на борбата на против криминалот да тргаме во една владеачка гарнитура, а да носиме друга владеачка гарнитура. За крај да се навратиме на пороците. Пиво, вино или ракија, за што најчесто се одлучуваат македонците? Тука се популярните диазепам или паурин, лексилиум, хелекс и така натаму. Има и такви кои се навлечени на пиво. По младите домакинки ќе им порачаме да бидат уште поуспешни од нас. Живели и учете млади домакинки од постарите. И да ни продолжи Господ живот. Да сте ми сви живи и здрави, браде. Да прославјамо боље дане и да имамо више духовне хране него банане, браде. Добро сутро, имаш ли пак? Ајде, сега.